Со командата на Военно-поморската област во Сплит дознаваме дека во денешните немири во Сплит од огнено оружје загина војникот Сашо Гешовски од Кавадарци, а војникот Тони Стојчев од Македонска Каменица е ранет во левото раме, меѓутоа е вон секаква животна опасност и се наоѓа на лекување во Сплитската војна болница. Драги Сашко, пријателю, друже и саборче, на крају ти ми, војници и старешини наше единице, можемо речи само едно људско хвала. Нека ти је вечна слава. Увеси, садиш!